Во наредниот месец ќе започнат активностите за реконструкција на училишните спортски сали во Штип. Ќе се работи на подобрување на условите во спортските сали во основните училишта Тошо Арсов и Димитар Влахов. Како што истакна градоначалникот Иван Јорданов, реконструкцијата овде е неопходна и се очекува да заврши за неколку месеца. Дополнително предвидено е реконструкција и на училишната спортска сала во основното училиште Димитар Влахов. Знаете дека голем број на спортисти, спортски клубови, рекреативци ги користат овие спортски сали и во основното училиште Тошо Арсов, но и во основното училиште Димитар Влахов, во кој што со годините наназад се јавувала потребата од реконструкција, но еве, 2025 година е одвоен буџет со кој што ќе бидат комплетно реконструирани овие спортски сали. Освен училишните спортски сали, ќе се работи на останати проекти во областа на образованието. Со половина милион евра средства од Министерството за образование и наука ќе се инвестира во реконструкција на кровот на Штипската гимназија, уредување на спортски терени, реконструкција на дел од тоалетите во основното училиште Тошо Арсов и слично. Предвидено е исто така зафати, еве, во основното училиште Тошо Арсов ќе се работи на тоалетите, реконструкција на дел од тоалетите, на уредување на неколку спортски терени во подрачното училиште во населбата Македонка, уредување на спортскиот терен, пристапни патеки во рамки на постоечките спортски терени во основното училиште Тошо Арсов, дополнително гимназијата Славчо Стојменски, завршена е тендерската постапка за реконструкција на кровот, она која што во минатото беше комуницирано како потреба, конечно во 2025 година не само што се одвоени средства, туку морам да истакнам дека за многу кратко време веќе економскиот оператор е предвидено да влезе со активности, така да вкупно некаде околу половина милион евра се одвоени преку Министерството за образование, заедно со Општина Штип за реконструкција на неколку образовни институции. Дополнително ќе се работи на реконструкција на уличките кои водат до Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов во Штип. На ваков начин ќе се работи на подобрување на условите во образовните институции во градот.